Во Градската библиотека Кочо Рацин при Центарот за култура во Кичево од вчера започна саемот на книга на Македоника Литера од Скопје. На овој настан книгите се на попуст и до 70%, а може да се најдат околу 150 изданија на Македоника Литера од различни области, како детска литература, историографија и белетристика. Освен од Македоника Литера, на саемот може да се најдат изданија и на Македонска реч. Издавачката куќа Македоника Литера нуди голем број на книги за сечи вкус. Инаку има од македонски автори, дела од македонски автори кои што се со евидентна вредност, а исто така и од странски автори кои што се актуелни книги и се наградени со високи книжевни награди. Многу романи, драми, литература за деца и млади, историски книги и голем број други книги. Во првите два дена саемот имаше посета од голем број влюбеници на пишаниот збор, а во наредните денови посетеноста се очекува да биде уште поголема. Библиотеката до 25-ти овој месец ќе биде отворена за саемот секој работен ден од 7 до 19 часот. Инаку, Македоника Литера е основана во 2010 година и својата издавачка продукција ја остварува со публикации со високи вредности. При тоа, приоритетно место им дава на публикациите кои тематски се однесуваат на македонската култура, историја, културна историја, културно наследство, етнологија, литература и јазик, на делата кои ги афирмираат националните и општо цивилизациските вредности, на дела од македонски автори со евидентна вредност и дела од странски автори кои ги третираат трајните цивилизациски вредности, кои имаат високи уметнички и културолошки вредности, кои имаат потврдена вредност или кои се актуелни и наградени со високи книжевни награди. До сега има објавено над 50 книги, а од 2011 година го издава и списанието Македоника Литера.